Добър ден, драги ученици! Добре дойдохте в училница на часът по математика за право отделение. Аз съм наставничката Марина Станиславова от Основното общинско училище Страшо Пинджур от Неготин. Наставната съдържина за овой час. Парови броеви, чий избир е 8 и 9. Що ке научиш? Ке умееш да ги откриеш паровите броеви, чий избир е 8? Ке умееш да ги откриеш паровите броеви, чий избир е 9. Ке знаеш да ги поврзуваш броевите со количество. Е сега, пред да започнеме да ги учиме паровите броеви, што ни даваат збир 8 и 9, ќе повториме за паровите на броеви, што даваат збир 6 и 7, преку една активност наречена волшебниот број. Што мислите, драги ученици? Зошто е вака наречена оваа активност? Затоа што на оваа активност ќе ни помага омилениот лик од приказната за Петър Пан, нашата дзвончица. А незиното волшебно стапче ќе ни покажува кој е волшебниот број. За секоја задача ќе имате три понудени броја, а еден од нив е волшебниот број. Другарчето на бројот во кутичката. Оно што треба да внимавате пред да го кажете вашиот одговор, доколку имате потреба, сопрете го видеото, а потоа одговорете го волшебниот број и со тоа ќе го најдете другарчето, парот на бројот што ни дава збир 6. Па да започнеме. Парот на бројот 1, кој што дава збир 6, е бројот 5. Затоа што 5 плюс 1 е 6. Ајде да видиме кој од овие три броја, 3, 4 или 0, е волшебниот број кој што е пар на бројот 2. Така е, дзвончица ни покажа. Тоа е бројот 4, затоа што 2 плюс 4 е 6. Кој од овие три броја, 5, 3 или 2, е волшебниот број и е другарче на бројот 3, за да го добиеме збирот 6. Така е, дзвончица, тоа е бројот 3. 3 плюс 3 е еднакво на 6. Кој е вистинскиот, односно точниот број, кој што ни дава збир 6, кога ќе се собере со нулата? Токму така, тоа е бројот 6. А вие веќе тоа го учевте на минатиот час, нели, драги дечиња? Ајде да видиме следниот број, кој што кога ќе се собере со нулата ни дава збир 7, е 6, 7 или 2. Исклучете си го видеото доколку имате потреба или размислете. Така е, тоа е бројот 7. 0 плюс 7 е еднакво на 7. Следниот од овие три броја, 4, 5 или 0. Кој е волшебниот број што ни го дава збирот 7 кога ќе се собере со 3? Така е, дзвончица, тоа е бројот 4. 4 плюс 3 е еднакво на 7. Ајде да видиме кој е точниот број од овие три? 5, 2 или 1, што е другарче на бројот 5? Така е. Звончица многу убаво си ја завршува својата работа со низиното волшебно стапче. 5 плюс 2 е еднакво на 7. Да видиме и овде кој е точниот број од овие 3. Браво, да, така е, звончица, тоа е бројот 6. 6 плюс 7 е еднакво на 7. Браво, другарчења, браво, драги ученици. Значи, денес ќе учиме за парови броеви, чий избир е 8 и чий избир е 9. Па да започнеме. Ова што го гледате се две кутии. Горе во горниот дел имаме розови кругчиња.
Ние треба правилно да ги сместиме во двете кутии за да ги добиеме паровите на броеви чиј збир е 8. Па внимавајте и слушајте активно. Ајде да видиме во втората кутија ставаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 кругчиња, но во првата кутија не ставивме ниту едно. Затоа запишуваме 0 плюс 8 еднакво на 8. Тоа е првиот пар на броеви. Продолжуваме. Во втората кутија ставаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 кругчиња. А во првата кутија ставаме 1 кругче. Затоа запишуваме. 1 плюс 7 еднакво на 8. Ова е вториот пар на броеви чиј збир е 8. Сега продолжуваме да ги сместуваме сините кругчиња. Броениот израз за овој пар е 2 плюс 6 и даваат збир 8. Ајде да видиме во првата кутија сместуваме колку, драги ученици. Така е, две кругчиња, затоа што долуве ќе запишавме 2. Плюс 1, 2, 3, 4, 5, 6. И имаме 2 плюс 6 е еднакво на 8. Продолжуваме понатаму. Во првата кутија сместивме 3 кругчиња, 3 зелени кругчиња, а во втората сместивме 5 зелени кругчиња. Штом во првата кутија сместивме 3, долу во броениот израз запишуваме најпрво 3 плюс 5 е еднакво на 8. Ајде сега да продолжиме со жолтите кругчиња. 1, 2, 3, 4 жолти кругчиња во првата кутија и 4 жолти кругчиња во втората кутија. 4 плюс 4 е еднакво на 8. Значи го запишавме и како броен израз. Ајде, продолжуваме со виолетовите кругчиња. Во првата кутија ставаме колку? 5 кругчиња. А во втората 3 кругчиња. Така е, ученици. И овде запишуваме 5 плюс 3 е еднакво на 8. Во првата кутија сместуваме 3, 4, 5, 6 кругчиња, а во втората 2. Се сеќавате предходно во првата кога ставивме 2 кругчиња, во втората ставивме 6. Но збирот сепак беше 8, затоа што и да ги менуваме местата на кругчињата или местата на броевите, собироците, збирот нема да ни се смени. И овде запишуваме 6 плюс 2 е еднакво на 8. Продолжуваме понатаму со следниот пар на броеви, чиј збир е 8. Имаме 5, 6, 7 црвени кругчиња во првата кутија. И затоа долу ќе запишеме 7 во првото квадратче. А во втората кутија имаме само едно црвено кругче. Значи, нашиот броен израз ќе изгледа вака. 7 плюс 1 е еднакво на 8. И последниот пар на броеви, чиј збир е 8, ставаме во првата кутија. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Значи, сите 8 кругчиња ги сместивме во првата кутија. Затоа во првото квадратче ќе напишеме 8. Но бидејќи немаме ниту едно сино кругче во втората кутија, таму ќе го поставиме бројот 0. И ќе прочитаме. 8 плюс 0 е еднакво на 8.
Со ова завршивме со паровите броеви на збирот 8. Што можеме да заклучиме? Дека секој пар од броевите, секој број кој што беше на во првото квадратче, на секое наредно кажување, на секој слайд, се зголемуваше за еден повеќе. А оние броеви кои што беа во второто квадратче, како ги менувавме слайдовите и одевме понатаму и понатаму, така се намалуваше за еден. Сега продолжуваме со активноста домино, за да ги откриеме паровите на броеви, чи избире 9. Чи имаме домина поделени на два дела со црни точки. Ајде, внимавајте. Во второто делче од првото домино имаме 9 точки, а во првото делче немаме ниту едно. Затоа запишуваме првиот пар на броеви, чи избире 9, е 0 и 9. Понатаму. Во првото делче од доминото имаме само една црна точка, ама затоа во вториот дел имаме 8 точки. Значи, погледнете, тука немавме ништо, тука имаме едно. Тука имавме 9 во вториот дел, а тука се намалува за едно. Значи, првиот број се зголемува за еден, вториот број се намалува за еден. Вториот пар на броеви, чи избире 9, е 1 и 8. Понатаму. Во првото делче од доминото сега зголемуваме за 1. Имавме 1, сега имаме 2. Штом во првото делче имаме 2, во второто ќе имаме за 1 помалку од претходното, ќе имаме 7. Така е. И затоа запишуваме 2 плюс 7. Продолжуваме со следниот пар. Во првото делче од доминото имаме 3 точки, сега пак зголемивме за 1. А тука ќе намалиме за едно, во второто делче ќе имаме 6 точки. Тоа значи дека првиот собирок е 3, а вториот е 6. 3 плюс 6 е еднакво на 9. И продолжуваме понатаму. Во првото делче зголемивме пак за 1, имаме 4 точки, а во второто ќе имаме намалено за 1 од претходно, ќе имаме 5 точки. Значи 4 плюс 5 е следниот пар на броеви, чи избир е 9. Што мислите во ова прво делче од следното домино? Колку точки ќе имаме? Ако сме имале овде 4, значи тука ќе имаме за едно повеќе, ќе имаме 5, така е, другарчиња. 5. А во второто ќе имаме 4, токму така. Овде имаме пар на броеви 5 и 4. 5 плюс 4 е еднакво на 9. Што забележувате? Овде имаме 4 плюс 5, а овде имаме 5 плюс 4. Дали збирот се промени кога собироците си ги сменија местата? Не, така е. Збирот не се промени. Продолжуваме понатаму. Овде ќе имаме за едно повеќе, ќе имаме 6, а овде имаме во второто делче од доминото 3. И тоа ќе го запишеме како 6 плюс 3 е еднакво на 9. Следниот пар на броеви, во првото делче, ако имавме овде деца 6, сега ќе имаме за едно повеќе, ќе имаме 7, така? А во второто делче ќе имаме за едно помалку од претходното, каде што имаше 3 црни точки, овде ќе имаме 2. Значи, што можеме да заклучиме? Првата низа на броевите, првите собироци се зголемуваат за 1, а вторите се намалуваат за 1. Овде запишуваме 7 плюс 2, е еднакво на 9, и ни остана уште 2 пара на броеви, чи избир е 9. Доколку во предходното имавме 7 точки во првиот дел, тука ќе имаме за едно повеќе и ќе имаме 8 точки. Ако имавме 2 во вториот дел од доминото, во ова што го работевме сега, сега ќе имаме само едно. Тоа ќе го запишеме 8 и 1. 8 плюс 1 е еднакво на 9.
И последниот пар на броеви чиј збир изнесува 9. Во првиот дел од доминото ќе имаме 9, кој што е за 1 повеќе од предходното, кај што имавме 8, а во вториот дел ни останува празно, што значи тоа е 0. И овој пар на броеви се запишува 9 и 0. 9 плюс 0 е еднакво на 9. Со ова ги завршивме и паровите на броеви чиј збир изнесува 9. Сега ќе имате една задача. Провери го своето знаење. На местото на прашалникот во овие две кутички, напиши го соодветниот број за да го добиеш збирот 8. Тоа важи за зелената кутичка. Додека во црвената кутичка, исто така на местото на прашалникот, напиши го соодветниот број за да го добиеш збирот 9. Се надевам дека научивте за парови броеви чиј збир изнесува 8 и 9 и сега и со оваа задача ќе си го повторите вашето знаење. Благодарам за вниманието и се гледаме на некој нареден час.